Националниот младински совет на Македонија со консултативна трибина „Од млади за млади“ на терен утврдува кои се потребите на младите во Тетово. Основната цел е тие да ги искажат проблемите и предизвиците со кои се соочуваат. Идејата на оваа денешна трибина, која што се одржува и во пет други општини во Македонија во текот на месец мај, е да ние на терен увидиме кои се потребите на младите, со кои предизвици, со кои проблеми се соочуваат во нивниот живот во овие општини и да видиме како ние како Национален младински совет може да излеземе во пресрет на овие потреби и како подобро да работиме за унапредување и застапување на интересите на младите. Идејата е да преку НМС, односно Националниот младински совет на Македонија, како претставничко тело, да ги застапува нивните интереси, заеднички, здружени пред институциите на системот и пред сите други релевантни фактори, и на тој начин верувам дека ќе бидеме многу поуспешни во она што сите го работиме. Овој месец вакви трибини се одржуваат и во пет други градови во земјава. Националниот младински совет на Македонија преку нив ги дознава проблемите и како претставник на младите им помага истите да ги решат. Морам да кажам дека основен проблем е тоа што младите не се чувствуваат дека се вклучени во процесите на донесување на одлуки, ниту на локално, ниту на национално ниво. Значи, младите имаат поголема потреба од вклучување во донесување на одлуки, особено одлуки кои што се однесуваат на млади. Понатаму, големата младинска невработеност многу често се спомнува како проблем. Чувството на апатија кај младите луѓе, незаинтересираноста да самите придонесат за подобрување на условите во кои што живеат, како и подобрување на меѓуетничката толеранција, особено во регионите со мешан етнички состав. Најчесто се проблемите и предизвиците со кои што се соочуваат и најчесто е потребно да тука се работи. Националниот младински совет е чадор организација на 56 младински организации за млади, сојузи и политички подмладоци.